Почитувани сограѓани, со задоволство сакаме со сите вас да ја споделиме веста дека во општина Делчево, општина Македонска Каменица, како и низ сите општини во Република Северна Македонија, започна доделувањето на картичките за зелена нафта. Во Делчево и Македонска Каменица со оваа мерка се опфатени околу 1200 земјоделци кои што ќе добијат околу 2,5 милиони денари за зелена нафта. На државно ниво, преку оваа мерка, на сметката на 55.000 земјоделци, враќаме околу 200 милиони денари, со што ги покриваме околу 30% од трошоците за нафта. Ова се сериозни средства, кои ги враќаме кај земјоделците токму во време кога ним им е најпотребно. Со зелената нафта и со сите превземени досегашни мерки ги намалуваме производствените трошоци и со тоа го правиме домашниот агросектор поодржлив. Во оваа мерка се вклучени сите земјоделци кои што се производители на полјоделски култури, градинарски култури, постоечки овошни и лозови насади, а придобивката од оваа мерка е поекономично производство и значително намалување на трошоците на земјоделците. За земјоделците секој денар е добредојден, а зелените картички ќе им ја олеснат работата на земјоделците. Мораме да потенцираме дека повеќе од 10 години земјоделците укажуваат на потребата од зелената поевтина нафта и еве сега оваа мерка се спроведува и со тенденција за зголемување на процентот за субвенционирање од сегашните 30% на 50% од малопродажната цена на горивото. И како локална, и како централна власт, и понатаму ќе се залагаме земјоделците да го добијат сето она што го заслужуваат и преку разни мерки и проекти да се унапредува и развива земјоделството. Благодарам.